За сите љубители на театарската уметност, утре вечер, Македонскиот народен театар од Скопје гостува со Урнебесната комедија «Ни ваму, ни таму» во Центарот за култура. Представата е комедија од современиот живот, со време трајање од 75 минути и е хит во Македонија. Беше учесник на новогодинешното издание на фестивалот Војдан Чернотрински. Истата постигна неверојатни 30 изведби за само една сезона. Комедија за нас, ама поинаква, како благ мелем на лута рана, како нашиот македонски живот. Значи смеење, ама и подзамислување. Гледачите ја доживеа темата како своја. Та оттаму, преполни салони и долги и искрени ракоплескања. И експресна покана за гостување кај нашите во Канада и Австралија. Представата станува хит. А темата? Двајца македонци, едниот иселеник, а другиот доселеник, случајно најдени на еден европски аеродром. На смешен начин ги фалат и кудат предностите и недостатоците на Македонија и светот. Кој, кај што било, како ќе биде, овде било вака, а таму онака. Расправи до тепање, извонредна актерска игра, де смешна, де озбилна, длабока доживеаност и емотивно соголување. Реченици и изрази како пресадени од обичниот, секојдневниот живот. Каде? Каде е пустината? Поарно? Морате да дојдете и сами да видите. Не за џабе се бара карта повеќе. Не за џабе публиката ги полни салите и долго, долго ракоплеска. Автор на представата е Бојан Трифуновски, а играат Љупчо Тодоровски Упа, Симеон Дамевски и Никола Куме. Утре вечер, 20 часот, Центар за култура. Не ја пропуштајте комедијата, ни ваму, ни таму. Картите се по цена од 100 денари и истите може да ги најдете на билетарата на Центарот за култура. А после представата, оваа сабота, во Центарот за култура, гостува Денс Театарот од Лјубљана.